На седница на Советот на Општина Прилеп беа усвоени предлог решенија за формирање на комисии за сите постојани и привремени работни тела и комисии што ќе работат во состав на Општинскиот Совет, беа избрани членови и председатели. Со мнозинство гласови за беа формирани следниве комисии: Комисија за одбележување значајни настани, личности и празници, Комисија за финансирање, буџет и локален економски развој, Комисија за урбанизам, комунални дејности и заштита на животната средина, Комисија за обштествени дејности и права на децата, Комисија за статут и прописи и Комисија за елементарни непогоди, Комисија за местна самоуправа и за родова еднаквост. Оваа седница беше закажана по скратен рок, односно беше итна, заради тоа што мораше да се формираат комисиите, односно работните тела кои што функционираат согласно Советот на Општина Прилеп. Причината една едноставна, не очекува за два дена одбележување на 3 ноември ослободувањето на град Прилеп, а за да тоа се случи беспрекорно, односно да функционира Советот во ред како што е предвидено со статутот за работа на Општина Прилеп и деловникот за работа на Советот на Општина Прилеп, мораше да биде формирана најпрво комисијата за одбележување значајни настани, заради тоа што мора да се потврди, измени или дополни одлуката која што беше донесена од советници, односно од комисијата, составена од советници од претходниот состав на Советот на Општина Прилеп, донесена на 14 октомври. Заради тоа што повеќе мандатите на тие советници не важат, мора оваа одлука да биде потврдена, изменета или дополнета со нов состав, односно со нов состав на комисијата за одбележување значајни празници, и во таа насока беше закажана оваа седница. Се расправаше на 13 точки на оваа седница, како што ви спомнав, дека се донесе решение за формирање на сите работни тела кои што функционираат во Советот на Општина Прилеп и кои што се во склоп на локалната самоуправа. На новинарско прашање за јавноста на седниците, председателот Продановски одговори дека за тоа да се случи согласно сите законски прописи и согласно статутот и деловникот за работа, мора на наредната седница да се донесе одлука за седниците на Советот во иднина да бидат пренесувани на некој медиум и да бидат јавни. На оваа седница беше формирана и комисија за изработка на програма за работа на Советот на Општина Прилеп за мандатот 2021-2025 година.